Во услови на снежна покривка и јануарско сонце, верниците во голем број го исполнија манастирот Свети Василий Велики, лоциран на 1640 метри надморска височина на Осоговските планини, за да го прослават празникот посветен на заштитникот на планинарите. Празничниот ручек за здравје беше во организација на двајцата кумови кои воедно ги донираа намирниците за подготовка на истиот. Не изостана ниту традиционалната народна музика со песни од кочанскиот и македонскиот фолклор. Вообичаено за овдешни прилики, манастирската манџа е подготвена од страна на докажан готвач. Гравче со пушена сланина и свинско месо. Оценката сега моментално кажаа за 300, ама ќе има и повише, нели, не се знае колку ќе има. Сега, поголема количина се прави на едно место и се што речеме, се ни дадат, нели, и сега не може да биде неубав, ако знаеш да го направиш, ако не знаеш. Па види, ние сабајле дојдоме тука од 6 саатот, за у 11 саатот треба да бидеме готови, ама многу од продуктите си и дома завршиме. Поготвиме тоа што имаше за сечење, се си спремаме дома и тука само пазиме да биде како што треба. Со празнична утринска литургија, чинно началствуваше владиката Иларион, кој на сите верници им посака мирна и берекетна 2023 година, да има здравје и љубов за секој човек на планетата, бидејќи тоа е предуслов за среќа. Најнапред, нека е честит и благословен овој денот, посветен на Свети Василий, а исто така и денеска е црковна Нова година. Посакуваме од милостивиот и човеколюбив Бог да испрати мир и благослов најнапред на целата Вселена, да прекратат сите војни и недоразбирања меѓу луѓето, да го благослови новото лето Господово, да биде исполнето со многу радост, со многу здравје, со многу љубов и со Божји благослов да има и берекет по полињата, а меѓу луѓето да има сплотување, соединување и единство. Ова место постанува веќе доста посетено од многу луѓе, не само од татковината и од други места доаѓа тука. И покрај тоа што доаѓаат овде на оваа височина и во летниот и во зимскиот период, доаѓаат и тука да го посетат и манастирот посветен на Свети Василий, да се помолат и воедно да му заблагодарат на Бога за сите убавини кои што ги подарил на ова место, за народот тука да поминува радосно и спокојно. Владиката Иларион ги објави имињата на двајцата кумови, кои ќе ги организираат летната и зимската слава на манастирот Свети Василий Велики, на кој им беа врачени иконите со ликот на светецот Василий Велики и им посака здравје и успешна година.